Поново ви посакувам добро утро и добро дојдовте во Македонија денес, затоа што токму сега го стартуваме нашето денешно утринско дружење со кое што ќе заокружиме и оваа работна недела, а верувам дека на вистински добар начин ќе ве подготвиме и за деновите од викендот, тогаш кога сите имаме барем малку повеќе слободно време во споредба со овие останати денови, па верувам дека доколку ја ве прецени послужат временските услови, ќе најдете начин како малку повеќе да уживате, да го задржите тоа добро расположение и на вистински квалитетен начин да го искористите своето слободно време. Како и да е, нашата задача и ова утро, како и секогаш, ќе биде ние да направиме да се почувствувате убаво, убаво и да го започнете денот, заеднички со нас да го испиете вашето прво утринско кафе или можеби да ги направите вашите планови за она што ве очекува во текот на овој ден. Како и да е, реков неколку часа Македонија денес заедно со нашите пријатели на емисијата, нашите гости кои што ќе ги пречекам овдека во студиото и со кој што ќе говориме на различни теми и секако нашиот тим кој што неуморно работи за сето она што вие како финален производ го гледате пред малите екрани. Како и секогаш само на стартот ќе ве потсетам и на социјалните мрежи, бидејќи таму можете да не најдете во секое време и сите коментари кои што ги имате се добре дојдени, сакаме да ги прочитаме, сакаме да ги видиме и сакаме да ги исполниме вашите желби, да ги видите во Македонија денес токму оние содржини кои што имате желба, а досега ние не сме успеале да ги обезбедиме за вас.
Се надавам дека уживавте во оваа убава верзија и изведба на Зајди Зајди. Овој пат ете инструментална изведба на истата оваа песна и еден убав поинаков аранжман. Исто така и прекрасно видео како сето ова се сработи за да го гледаме вака како што го гледаме пред малите екрани. Вие ќе слушнете во продолжение за музиката и за конкретно ова што го проследивме утро во Македонија денес. Зборуваме со мојот прв соговорник, па драго ми е одново во нашата емисија да му посакам добри деден на Јане Рафаиловски. Добро утро, добро е најдов. Поздрав до гледачите на 24. Да. Се надам дека ќе имат пријатен ден и дека ќе ги расположиме малку од това или така. Да, се надавам и јас исто. На убав начин, еве, ние си го стартуваме овој ден и денешната емисија. Драго ми е дека ќе зборуваме на тема музика. Ајде, ете, сепак ќе започнеме од ова што е најново од тебе. Гледачите ја слушнаат оваа изведба на Зајди Зајди, ама сепак сакам да прашам зошто одново оваа песна. Јас во најавата реков, македонците ја сакаат. Речи си да нема таков кој што не ја знае оваа песна, но сепак е голем предизвик кога вие треба да донесете една нова, автентична, убава изведба на песната. Колку е тоа тешко или лесно човек да го направи? Секогаш сум кажувал и сум разговарал со луѓе кои имало овакви теми. Значи, идејата е секогаш најбитно и првото нешто што треба да те навлече да сработиш нешто кое што треба или може и да не е кое што треба, но идејата е битна како ќе доеш до сето тоа. Аранжманот како би изгледал, значи песната ја знаеме сите, како ќе се изгледи, како ќе се отсвири, каков инструмент би се отсвирил тука за да тоа зазвучи како што сте го замислили и да биде пријатно и зло. Така да веќе долго време размислував дали би одговарало, нема да одговара, каков резултатот ќе биде, каков аранжманот детално би звучел. И дојдов до една ваква идеја, еве вака да прозвучи. Имаме неколку комбинации, неколку пати се премикса се до тоа, но резултатите се добри. Се надевам дека ќе слушателите допре. Барем такви сознанија имам, мене ми се допаѓа. Се надевам дека и на слушателите уште повеќе. Како реагираат обичаено луѓето на инструменталната музика кај нас? И тоа нешто што сакам да го прокоментираме, нели кога има вокал некако нештата одат полесно? Да, многу полесно. Меѓутоа сепак и ова има свои специфики, сосема поинакво за слушање и уживање, ама какви се генерално коментарите кои што ги слушате за оваа тема, кога ќе направите нешто исклучиво од свирано со инструмент без вокал во него? Се разбира, значи вокалните изведби се секојаш во предност. Сите сакаат да слушнат песна или така нешто. Но има слушатели што сакаат инструментална музика, посебно вака да ги изрелаксира. Значи, класичната музика не е правилно, но многу и препорачлива е за одмор, за релаксација. Ова е нешто, тој стил ја сакав и така нешто по-филмски да звучи. Таков е аранжманот, да не се навратам. Но сепак инструменталната музика не е толку застапена како вокалната. Тоа е многу јасно. Да, не е единствено. Потешко е, но да пробаме да метнеме нешто меѓу народот да почне да слуша и инструментална музика малку повеќе. Па така е, луѓето кои што работат на сцената се тие кои што и треба да диктираат токму вакви нешта, да едуцираат публиката да и да ја навикнуваат на нов и поинаков звук. Како и да е, рековме, ова звучи сосема убаво, направено на вистина квалитетно, така што сакаме да позборуваме за тимот кој што работеше на целата оваа приказна, пред се за самата музика, потоа ќе дојдеме до делот со видеото. Музиката е на Александар Сариевски, да. Многу ме не знаат, повеќе пати веќе кажав. Е благодарност пак до неговото семејство што ми дозволи да прво да преработам. Мора да имате дозвола, така е, да, за ова да го направите. Тоа си подлежен авторски права. Аранжманот е на Дамир и Мери. Снимено е во студиото Анастасија кај Љупчо Павловски. Така си доведен убав призвук. Да продолжам се да, за... логично со видеото, само да прокоментираме барем накратко, на убав начин ја поддржува целата оваа музичка приказна. Не можете било што да одберете за оваа музика, ама вие сакавте да биде ова едно, ајде така да кажеме, по-филмско или таков тип на остварување, па избравте убави локации, убави луѓе да ги носат тие улоги. Како беше организирано целото снимање на видеото?
Мора да признам дека идеите одамна е беа мои, значи сакав да се снима ке Галичник, песната потекнува од тој крај и јас потекнув од тој крај. Така да мислам дека ќе се мислев дека ќе се вклопи. Преуште пред да се снима сето тоа во што треба и успеаме. Песната значи си ја најде тоа автентичното свое, видеото си ја најде локациите. Не требаше лик што ќе одломи нешто што се случувало во неговиот живот во минатото, па сегашноста. Имаме Нина Георгиева, еве да почнам да поздравиме како внука на Мето Јовановски, нашиот познат актер, што перфектно тоа одгломи и делови идеите беа негови, мора да одрежијата да признам, да кажам. Така да седа тоа со Арт Студио е екипата што работеше со нас и со него. Полека, но сигурно дојде до целта на тоа што ние го очекувавме, го планиравме и го сработував. Да, предпоставувам треба да си пред се самиот ти задоволен, за потоа да го пласираш ова во јавноста и пред публиката. Кои беа оние први реакции? Знам дека секој од вас музичарите си има одредени луѓе од кои што сака секогаш да ги слуша советите, коментарите и така натаму, забелешки по некогаш критики. Ама генерално еве како е лично кај тебе? Има ли одреден круг на луѓе кои што навистина ти е битно што ќе кажат од како било да, што ќе пуштиш? Да, секако и од страна луѓето се многу битни што ќе кажат. Јас прво на прво гледање секогаш самиот прво треба да ми се допадне на мене. Ако не ми се допадне, може секој што да ми каже, мислам дека нема да има резултат. Моите домашни, сопругата, дали моите родители, дали комши, но секако и мои пријатели, музичари, што тоа го работиме. Ги прашувам, значи, мои близки, што имам доверба во нив. Тоа се многу малку луѓе денеска, за жал, што може да ме да веруваме, но се консултирам секако. Секогаш има такви кои што искрено и до крај ќе се го кажат. Нормално е да прашате, но од кога излезе веќе видеото, така да навистина има добри резултати и добри критики, сега за сега. Драго ми е тоа да го слушнам. Се надевам дека и во иднина нели ќе остане оваа изведба да биде слушана и луѓето да сакаат таа да биде нивниот избор за да уживаат во неа. И самиот спомена, доста пријатели помеѓу музичарите, така и треба да биде. Знаеме да ја критикуваме нашава сцена и случувањата на истата, некако може би повеќе фали една позитивна атмосфера, пријателства, соработки помеѓу музичарите, но еве имаме примери кои што сепак функционираат така. Еве како во овој период конкретно ти работиш и го поминуваш своето професионално, ајде така да кажам, време. Има ли сега соработки со нашите музички имиња? Работиш на доста нивни песни и нивна музика, нели? Да, ја паралелно работам и како автор, значи пишувам музика, понекогаш и текстови знам да напишам, аранжмани. Има доста работа и не можам да ја постигнам, да признам на тоа поле, затоа што сакам и сепак како инструменталист елака да соработам, да снимам. Има доста свирки надвор од државата, тука турнеи. Така да приватност исто така за зема доволно време, така да време нема, реално време нема. Се снаоѓаме некако колку можеме. И мислам дека ќе се дое се на своето место. На летниот период, нели вообичаено е тој период кога најмногу слободно време имаме, сакаме да уживаме и во музичка и во секаков тип на програма кој што нас не се допаѓа, па затоа логично тука имаме повеќе музички фестивали и таков тип на случувања. Како за тебе летово ќе помине? Е да спомна настапи надвор од границите, ќе бидеш во Македонија или патуваш во текот на овие летни месеци? Па, претежно летниот период ние работиме доста. Веќе ноември месец знаеме да се стабилизираме, па тука веќе нешто по дома да сработиме, да искомпонираме нешто, нова година, знаеме и надвор тоа што имаме, но полабаво е. Сега, за сега ќе бидам тука, веќе за септември за Англија треба да се оди. Потоа има најави за Австралија, за Америка, за Канада, но уште ништо тоа не е договорено, така да полека, полека, да не избрзувам, ќе видиме. Да, но сепак, да, честопати сте надвор од нашите граници, заедно со дел од своите колеги и така натаму, знаете што се случува со нашите луѓе кои што нели
одамна си заминале од Македонија, секогаш тие така еде да кажеме со големо и широко срце ве пречекуваат, затоа што вие со вашата музика некако ги подсетувате на се она што нив ги врзува за родното место. Може ли ете малку повеќе за атмосферата кога одите таму? Се менува ли таму атмосферата низ годиниве? Дел од музичарите знаат да прокоментираат, порано беше поинаку. Што со тоа сакаат да кажат според вас? Па, да, смените се доста работи на двор. Нормално е дека кога ќе отидеме на двор, не пречекуваат, се одушевуваат луѓето, ќе се слушнат нешто исконско, нивно, македонско, таму се, сепак како странци, никаде не е како дома. Тоа е нормално. И многу добро поминуваме, се разбира, меѓу нашинци, знаат да не прошетаат, да се радуваат на тоа, како да дошло некој нивни човек, роднина. Така се однесуваат. Се времењата се менуваат секаде на светот, каде додиме. Така да има доста намешани бракови, веќе тоа што било некогаш и сега не е баш исто, но се уште мислам дека се држиме добро. Да, сакав да направиме споредбата во смисла на големите настапи. Од порано и доста снимки, еве да кажеме, на културно-уметнички друштва на наши македонски музичари сведочат дека навистина голем број на луѓе се собирале на овие настани и дека секогаш има најпозитивна можна атмосфера. Дали сега продолжува да биде така? Дали кога ќе одите таму, се уште ги има тие настапи со многу луѓе пред вас и секогаш исклучиво позитивна и убава атмосфера? Или сега да, бројката поинаква, ајде така да кажам, да се тоа сведени на помали свирки, не толку големи концертни представувања и така? Зависи во кој предел на светот одиме. Има места каде што има премногу македонци, Австралија има многу македонци. Америка исто така. Европа, веќе знаеме, доста се имаат и селена од кај нас во Македонија, претежно низ европските држави. Така да веќе расте бројот и таму. Често знаеме Германија имало доста, но се уште повеќе. Има Норвешка, веќе Англија доста македонци има. Така да не ми изненадува, често сега летови има, на викенд знаеме да отиме, да се вратиме. Дали е Шведска, дали е Данска, дали е Германија. Не имам доста, многу и така да полни се салите. Убаво поминувате. Добро, да. Драго ми е сето тоа да го слушнам. Ке издвоиме ли сепак некој од вашите колеги со кои што најдобро ви оди со работката? Па, мислам дека доста што ме познаваат и што ја слушаат мојата музика, знаат и предпоставуваат за кого ќе кажам. Тоа е Благоја Грујовски. Ние се дружиме приватно, така да музиката ни оди многу лесно. Дружбата се стануваме, сега треба да снимаме уште еден спот со него. Пред крај е уште една нова песна за септември, исто моја. Така да можам да го посебно да го отрнам од сите, а иначе имам доста колеги што соработувам, така да. Добро, сепак изборот на крај да го потенцираме Благоја, па и минатиот пат заедно ми бевте гости. Да, бе, исто, заеднички. Да, зборувавме за вашите соработки. Како и да е македонската изворна музика, етно стилот е нешто кое што нели централно го изведуваш и негуваш и создаваш аранжмани и така натаму, ама сепак ти има во различни стилови. Да. Тогаш промовиравме еден сосема друг тип на песна, ова е нешто сосема друго, создаваш веројатно исто различна музика, зависи кој што и како сака и се пронаоѓа, ама кога треба да одбереш што најмногу од ова сакаш и што најмногу ти лежи. Еве, ајде, не мора за авторскиот дел, кога ќе дојде време нешто да се отсвири, кој стил сепак најмногу сакаш ти да го изведуваш? Музиката нема граници. Ја баш се слушам, дали е и джез и фанк, може би во други простори, може би тоа би го работило. Но Македонија има прекрасна музика и таа музика може да се скомбинира со многу различни аранжмани. Да, стил. Дали е во джез верзија, дали е во фанк, дали е во етно стил, може чисто фолк би звучало, мислам, многу добро. И тоа е познато, нема што да зборам, но стварно музиката, што е да слушне тако, е стварно квалитетно изработено и е добро, стварно треба да звучи добро.
Да, имаш некои планови за воднина, не смееме сега ништо да најавуваме, тоа онака неформално ми го кажа, што се надевам дека ќе се остварат. Дел од нашите големи и најпознати музичари, на вистина влегува и тие во овие води. Некако веројатно низ годините заклучија дека сепак нашата изворна македонска музика мора да биде дел од нивните репертуари. Да, така што се надевам дека воднина ќе слушаме убави со работки. Имате такви планови, планирам, да? Планирам, никогаш не сакам пред време да зборам, додека не го сработам тоа и јас не се уверам. Има доста планови, проекти, веќе од септември сега нешто да се доработи. Од септември ќе започнеме за новите проекти. Времето ќе покаже, да. Ќе кажеме, ќе чуеме. Ја мислам дека кога ќе сработиме, тогаш е време да збориме. И ќе промовираме исто. Токму така, ете тоа ќе биде, се надевам, нашата следна причина, убава причина за повторно се да се видиме во емисијата. Како и да е, многу ви благодарам, еве, што утрово дојдовте со музика, ето убава музика да си ја започнеме нашата емисија. Ќе ви посакам многу успеси во работата, убави настапи и се надевам, како што реков, се гледаме за кратко време повторно со нови нешта. Благодарам и на вас. 24 телевизијата веќе е многу напредува, многу е гледана. Се надевам дека ќе ме поканите да промовирам исто така, некој виде запис или дали е некој нов сингл. Ви посакувам добар ден, добро здраве на сите и поздрав. Поздрав и се гледаме, ви благодарам многу. Уште еднаш ја поздравуваме целата екипа која што работеше на овој убав аранжман и убава верзија на Зајди Зајди. Како и да, изведбата е на Јане Рафаиловски, тој беше и мојот прв соговорник во Македонија денес. Ни беше и нас драго чест да ја промовираме оваа музика во нашата емисија. Ќе продолжиме понатаму со уште нешто македонско, а веднаш потоа и вториот наш разговор во Македонија денес.